Гласотна Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон сад. А сега директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер, ова е ТВ журналот Newsflash на Гласот на Америка на македонски. Во наредните 8 минути со вас ќе биде Јане Бојаджиевски. Престрелки и експлозии на големата мировна конференција во Афганистан. БП во нов обид да го спречи ширењето на нафтената дамка. Израел ги депортира пропалестинските активисти од заробените бродови со хуманитарна помош. Ова се дел од насловите со која започнуваме денешната емисија. Серија експлозии и истрели од огнено оружје го потресува Кабул, попречувајќи го говорот на председателот Хамид Карзај пред 1600 делегати на тридневниот мировен собир, познат како Джирга. Талибански представници презедаа одговорно за нападот. Афганистанските власти соопштија дека силите за безбедност убиле најмалку двајца бомбаши самоубици кои се обиделе да влезат на собирот преправени во жени, а уапсиле едно лице осумничено дека е милитант. Израел ги забрзува напорите за депортација на речиси 700 странски активисти приведени во операцијата на израелските командоси за пресретнување на конвојот бродови што пренесуваре хуманитарна помош во појасот Газа. Во конвојот, според новинските извештаи, имало и тројца македонски државјани. Автобуси со преку 120 од депортираните пристигнаа во Јордан. Некои од активистите се пожалија на брутален третман. Нападот предизвика серија осуди во светот. А турскиот парламент поради инцидентот ја повика владата да ги преразгледа политичките, економски и армиски врски со Израел. Во нападот загинаа четворица турски државјани и Анкара предводи во осудата на израелската операција. Американскиот претседател Барак Обама пак во вторникот по телефон разговарал со турскиот премиер Реджеп Тајип Ердоган и му изразил сочувство за загубата, повлекувајќи ја потребата од наоѓање подобар начин на пружање хуманитарна помош за Газа. Портпаролот на Белата куќа Роберт Гипс рече дека администрацијата на Обама се согласува со текстот на резолуцијата на Советот за безбедност на Обединетите нации во која Израел конкретно не се обвинува за крвопролевањето. Изљаната нафта од Мексиканскиот залив се приближува до крајбрежјето на Флорида, додека компанијата BP се подготвува повторно да се обиде да го запре изливањето. Нафтата веќе допре до бреговите на Луизијана, Алабама и Мисисипи. И ова е најтежок инцидент од ваковид во американската историја. Легендарниот британски музичар и поранешен Битлс Пол Меккартни ќе добие признание врачено од председателот Обама за неговата долгогодишна работа на и надвор од музичката сцена. Меккартни ќе добие Гершвиновата награда за популарна песна, што доделува Конгресот, а потоа ќе одржи концерт во Белата куќа. И покрај неодамнешното економско забавување во Соединетите Американски држави расте побарувачката за мали турбини на ветер. Според Американското здружение за добивање на енергија со помош на ветрот, продажбата на таквите турбини се зголемила за 15% во 2009. Во продолжение приказна за еден човек од Флорида, кој самиот произведува енергија, за да се намали сметката за струја. Ветерната турбина е поставена на врвот на Мал Рид и произведува електрична енергија за куќа што е во близината. Джим Додсон вели дека инсталирал турбина лани и оти му штеди пари. Ги намаливме сметките за електрична енергија на половина и така е речиси константно. Френк Лесли е хонорарен професор на Институтот за технологија во Флорида. Тој вели дека научниците честопати гледаат на Флорида како на држава која нема многу ветер за исплатливост на турбините. The winds are very low. Нема многу ветер, југоистокот особено не може да се похвали со ветришта доволно силни за создавање енергија. Цената на инсталирање мала турбина е висока, достигнува 22.000 долари. While the wind is free, ветерот е бесплатен, неговата конверзија во струја чини пари. Калифорнија, Тексас и Ајова имаат најмногу ветер од кој се произведува електрична енергија во сад. Една фарма со ветерници во Сан Франциско е најголема во светот, со повеќе од 4000 турбини. Американската влада јави дека ветрот произведува околу 2% од побарувачката на сад за електрична енергија, споредено со 25% во Данска и 8% во Шпанија и Германија. Джим Додсон е убеден дека може да продолжи да обезбедува струја за неговиот дом во Флорида со помош на ветрот. Тој дури собира пари за турбина на ветер која ќе обезбедува струја за училишта во западната африканска земја Буркина Фасо.
Технофилите ги преплавија продавниците на Apple во Европа и во Азија, за да ја купат најновата технолошка направа iPad. Apple продаде повеќе од милион вакви мали компјутери од почетокот на продажбата минатиот месец. И поради интересот, мораше да ја презакаже продажбата ширум светот. Еве што забележа нашата камера во долгите редици на европските обожаватели на iPad-от. Луѓето во долги редици во Лондон и Токио чекаа да го купат најновиот производ на Apple. Во оваа продавница во централен Лондон, вработените со одбројување го одбележа официјалниот почеток на продажбата. Прв во редот студент од Есекс, кој долго време чекал на овој момент. Сега готово, толку сум среќен. Apple официјално го представи iPad и започна да го продава во САД во април, но компанијата мораше да ја презакаже продажбата ширум светот поради големата побарувачка на домашниот пазар. iPad е рачен компјутер во основа поголема верзија на iPhone-от и може да се користи за испраќање електронска пошта, гледање филмови и играње видеоигри. Може да биде и битен чинител за иднината на новинската индустрија поради вградениот електронски читач. Во Рим, овој младич, кој ни се представи само како Винченцо, во iPad гледа направа за разноразни намени. Ми треба поради сите нешта што ги пружа, како читање книги, а и да го заменам со домашниот компјутер кога патувам. Идните собственици на iPad-от, од Хонг Конг до Франкфурт, чекаа пред продавниците, уште од 3 часот наутро. Феноменот iPad може би најдобро го опиша британскиот комичар Стивен Фрај, кој вели дека iPad не е само за посветените компјутерџи, туку има и културно влијание, како премиера на албум или филм. И покрај слабата економија, луѓето не желат пари за iPad-от, иако чини од 600 до 1000 долари. Некои европски продавници на Apple јавија дека ги продале за лихите за помалку од 3 часа. Светското првенство во фудбал, најважната споредна работа во светот, почнува во Јужна Африка следната недела. До последен момент се привршува изградбата на 10 стадиони. Кои се очекувањата? Гледате во утрешната емисија. Утре во Ньюсфлеш, каде ќе се дели мегданот на светското првенство во фудбал. Стадионот Сокер Сити во Јоханесбург со 90.000 места. Гледате утре во Ньюсфлеш. Ова беа вестите за денеска, го гледавте Ньюсфлеш на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. За најнови содржини посетете нашата веб страница glasnaamerika.com. Пријатна вечер!